Xiaomi го презема првото место на европскиот пазар за прв пат во втората четвртина од годината. После преземањето на второто место во светот и тргајќи го Apple на третото, Xiaomi сега успеа да го тргне и Samsung од првото место на европскиот пазар. Телефоните од овој кинески производител се имаат продадено во количина од 12,7 милиони уреди, со што пазарниот удел на Xiaomi изнесува 25,3%. Овие информации се од анализите на компанијата Strategy Analytics, кои истакнуваат дека Xiaomi го има искористено падот на продажбите на Huawei и одлично се продава во Русија, Украина, Шпанија и Италија, меѓу другите. Според статистиката, Samsung е на второто место и има продадено 12 милиони уреди, со што има пазарен удел од 24%, додека Apple е со 9,6 милиони продадени уреди и го држи третото место со пазарен удел од 19,2%. Исто како што е случајот и на светско ниво, наредните две места им припаѓаат на Oppo и Realme, кои сепак имаат помал удел на пазарот. Xiaomi, доколку се спореди со истиот период минатата година, има раст на продажбата од 67,1%, додека Samsung има пад од цели 7% за истиот период. Apple исто така има раст на продажбата од 15,7%, но тоа сепак не е доволно за да остане на повисоките две места. Интересен е растот на продажбата на Oppo и Realme од 180%, односно 1800%, што директно може да се земе како показател дека се пополнува местото кое го остава Huawei, кои поради блокадата од САД не можат да ги продаваат своите уреди со Google сервисите и апликациите. А тука е и проблемот со чиповите. Тоа беше се за денеска. Се надевам дека ви се допадна ова видео. Доколку тоа е така, лайк на ова видео, а оние кои се нови, обавезно субскрајб на овој канал, со што давате максимална поддршка за понатамошен развој на овој канал. Поздрав!